приватен живот кој не сакал да го коментира, била забавата на Венко Филипчи и поранешниот премиер Зоран Заев со пејачот Харис Џинович во Дубаи. Апсолутно не сакам да коментирам работи од мојот приватен живот. Во ист стил на лидерот одговорија и од неговата партија. Станува збор за приватна посета и нема да коментираме приватни посети. Поврзаноста на СДСМ со Дубај по се изгледа не е од сега. Во повеќе македонски медиуми веќе одамна кружат информации дека Зоран Заев наводно ги селил своите бизнеси во Дубај, дека својата дејност ја шират и во Обединетите Арапски Емирати. Пред нешто повеќе од 3 години потврди Трајче Заев, братучет на поранешниот премиер. Јас сум на службено патување од 23 март во Обединетите Арапски Емирати, со цел проширување на работата на нашите компании, отворање на нови пазари за нашите домашни македонски производи и стекнување на нови партнери за соработка. Според српските медиуми, објавеното видео веројатно е од 25 или 26 октомври од хотелот Хилтон во Дубај, каде Харис Џинович ги имал своите настапи.